Dhjetori është shansi i fundit për këtë vit që Maqedonia e Veriut të nisë bisedimet me Bashkimin Evropian, konsideron i dërguar i posaçëm Vlado Buçkovski. Mislim dhe ka tuk muzaje beshe toj shto ne dove da bideme tolku blizu do naodja një kompromisno rešenje. I uspeja da je svrti podrškata na međunarodna zajednica vo izminatite 3 do 6 meseci da izvrši исклучително голем притисок на Бугарија. Буцковски консидерон се дорејќа е заевет на мену штес, до ти компликој пунат ме вчинјен тон. Бесон се кујеш ње инјекцион штес, ќе да та ќе ишен ме кокфорт, та филојн та мендојн ме рационалишт. Видих, ако се потроши еден ваков балкански политичар со европски манири, и ако повторно во регионот дадеме простор да се враќаме назад, во национализмите, во поделбите, а да не гледаме напред, мислам дека ќе имаме посериозни проблеми од колку што денес изгледа оставката на Заев од премиерската функција. Опозита е што јој цела дута ндихмој на зједјане процесит ме Булгаринам визом Буцковски. Дука што Арсе Мицковски, пас резултатови зјадоре, është бër ме и матур на декларатат ти. Мислам дека не е доволна помошта само што се донесе декларацијата во парламентот. Туку да направи таа еден чекор повеќе, треба да се направи и атмосфера. Верувам дека Мицковски по овој резултат ќе стане многу поумерен во изјавите. И дергуари е посачам да ишкруе министер и Македонис на емисионен Клик Плюс та телевизионет Нјзетенија, што е се дуа да хапе дебат сериоз пор футјане комунитетит Булгар на куштетута не вендет.